Поднесена е нова кривична пријава против техничката министерка Фросина Ременски заради неизвршување на судска одлука и кршење на повеќе закони и кршење на Уставот на Република Македонија, дознава Курир. Порталот пишува дека дополнителниот заменик министер за труд и социјална политика Диме Спасов денес поднесе кривична пријава до Основното јавно обвинителство против техничката министерка за труд и социјална политика Фросина Ташевска Ременски за кривично дело неизвршување на судска одлука од член 377 став 4 став 1 од Кривичниот законик на Република Македонија. Веќе десетина дена техничката министерка ги игнорира, односно не ги спроведува решенијата на Управниот суд за времените мерки со кои судот ги стави вон сила овие незаконски разрешувања, се до донесување на правосилна судска одлука по претходно поднесените тужби од дополнителниот заменик министер за незаконско работење и прекршување на административните процедури. Согласно решенијата за времена мерка, незаконските решенија донесени од Ременски се ставаат во сила, односно таа била обврзана веднаш да ги врати на работното место разрешените директори и да ги довери работните задачи на лицата кои ја извршуваат функцијата директор пред донесувањето на решенијата за разрешување на директори и именување на в.д. директори. Фросина Ременски ги обжалила овие решенија до Висшиот управен суд, кој ги отфрлил жалбите и со тоа времените мерки станале правосилни. Поради сторени повреди на повеќе членови од Законот за управните спорови и Уставот на Република Македонија, согласно законот, казната за неизвршување на судска одлука повлекува и затворска казна до 10 години, доколку со вакво кривично дело се предизвика поголема штета.